Благодарам, председателке, почитувани колеги пратеници и пратенички, почитувана јавност. Денеска дискутираме за предлог на законот за изменување и дополнување на законот за основно образование. Група на пратеници од ВМРО ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија го поддржа и го предложија овој предлог закон. Во материјалите ги имате подпишаните колеги и председателката Преска на претходниот дел од првиот дел од седмицата ги спомена. Ние се повикавме на членот 71 ставот 1 од Уставот на Република Македонија и членовите 132, 137 од деловникот на Собранието. И од таа причина го поднесуваме овој издржан предлог на закон. Зашто станува збор? Пред се оценивме дека состојбата во областа која што треба да биде уредена со законот, тоест со законот конкретно за основно образование, се уредува воспитно-образовниот процес кој се остварува во основните училишта, како и дејноста на основното образование како дел од единствениот воспитно-образовен систем во Република Македонија. Евидентно е дека пошироката македонска јавност ги примети, ги прими со огромна загриженост апелите кои што дојда од науката, од научната фела во однос на заканувачките и предупредувачките активности кои што се случуваат посебно периодов од аспект на имплементирањето за договорот за добрососедство со нашиот источен сосед или со соседна Бугарија. Од таму, бидејќи се работи за историски континуум, се работи за процес кој трае повеќе од век и половина, но особено е акутен во текот на 20-тиот и гледаме и понатаму во актуелниот моментум во 21-виот век, особено она што е основа на создавањето, на конституирањето на македонската национална државност е ставена под знак на еден навистина несоодветен, неевропски, би рекла, иридентизам од соседна држава, инаку членка на Европската Унија, онаму каде и ние сме тргнале и сакаме да стасаме. Сега ќе се запрашаме, нели, логично е прашањето зошто кога разговараме за образование, посебно за овој сегмент, за основното образование, ние имаме, нели, приказна во која што влегува и влијанието на надворешните фактори, но тоа не треба да не зачудува, бидејќи само на прва топка, ако ги погледнеме работите и ги свртиме малку посериозно да ги изанализираме, ќе видиме дека во суштина овие процеси кои што се случуваат паралелно во моментумот исто така имаат огромно влијание и врз случувањата со оваа така наречена реформа во основното образование. Подкрепа на ова се што ви го говорам дадоа, како што веќе испоменав, бројни македонски професори, интелектуалци, особено едногласниот апел на Институтот за национална историја, понатаму апелот и прокламираното незадоволство кое што дојде од Филозофскиот факултет при најстариот универзитет во Република Македонија, Свети Кирил и Методи. Понатаму, значи, најголемиот дел од академиците од Македонската академија за науки и уметности, кои беа, значи, практично ги поклопија двајца од академиците кои се обидоа да најдат спона или да најдат оправдување за ваков тип на спроведување на реформа. И исто така сметам дека тоа веќе ни беше и, значи, на сите јасно, дури на онаа јавна расправа која ја организиравме како Комисија за образование, наука и спорт од 5 февруари оваа година. Мислам дека стана јасно дека најголемиот дел од експертите и од професорите кои говореа таму дадоа мислење кое што излегува надвор од било каква партиска агенда, ниту па може да се употребат нивните личности како некаква модификација на одредени политики про и контра,
И ова е доволно сериозно за да можеме да увидиме кога станува збор за еден есенцијален, еден многу особено битен во секоја смисла, значи и општествено-политичка, секако смисла сегмент, а тоа е изучувањето на предметот историја во основното образование. Сега, ја споменав, нели, и малку јавната расправа, таму во нацрт концептот ставот на поголемиот дел од учесниците беше јасно и недвосмислено искажан против вмрежувањето на предметот историја со други два предмети под, нели, новиот наслов на предмет општествени науки, но исто така и да не смеме да заборавиме дека и компаративната анализа на која што внимателно и посветивме внимание, а и се потрудивме, нели, да побараме поддршка и од парламентарниот институт овде во Македонското собрание, добивме една сеопфатна и темелна анализа која го даде следново резиме. Со оваа компаративна истражувачка работа беа опфатени 27 држави и беше анализирано прашањето за дигитализацијата на учебниците и начинот на нивната употреба во образовните процеси во наведените држави. Прашањето за дигиталните учебници во сите од анализираните држави беше, нели, утврдено дека се уредува со национални закони од областа на образованието, како и конкретно утврдени правилници за употреба на образовни средства, учебници и наставни материјали. Имено, во најголемиот број од државите, тоест 26 од нив, не се наложува задолжителна употреба на дигитални учебници, туку се остава на училиштата или наставниот кадар да проценат и да одберат кој формат на учебник ќе го користат во наставата, значи било печатен, дигитален или комбиниран, тоа е се во зависност од изборот. Понатаму, во една од државите, поконкретно Италија, употребата на ваквите учебници е задолжителна, но тоа не го исклучува користењето на печатените учебници. Понатаму, образовните материјали и учебните комплети во Италија содржат учебник со плюс дополнителен дигитален материјал, комбинирани книги составени од печатен текст со дигитални материјали. Понатаму, во 9 од анализираните држави, имено Хрватска, Полска, Финска, Естонија, Албанија, Велика Британија, Унгарија, Турција и Грција, воспоставени се национални дигитални платформи кои имаат за цел олеснување на пристапот до дигиталните учебници и други образовни и наставни предмети, видео и аудио приказ на одредени наставни содржини, материјали за олеснување на работата на наставникот, работа во тимови, интерактивност помеѓу наставник ученик и ученик-ученик, прикачување на предлози од самите ученици како најдиректни корисници на истите и останати можности за континуиран пристап во било кое време од денот и од било кој уред и место. 8 од анализираните држави — Словенија, Хрватска, Естонија, Унгарија, Словачка, Полска, Бугарија и Австрија — имаат креирано посебни веб страници за директен пристап кон дигиталните учебници. Сите дигитални учебници се прилагодени и за ученици со посебни потреби, со посебен начин на визуелен, интерактивен и аудио пристап кон материјата. Во 5 од анализираните држави — Полска, Словенија, Хрватска, Естонија и Турција — дигиталните учебници покрај текст содржат и едукативни игри, интерактивен пристап, квизови, дидактички додатоци, сликовници и приказни за пониските оделенија и останати форми од забавен и едукативен карактер. Во Словенија и Хрватска дигиталните учебници се користат и онлайн и зачувани на техничкиот уред преку соодветни апликации кои работат и без интернет, например Google Play, App Store и така натаму. Исто така, јавноста треба да знае дека Европската Унија има работни документи и препораки кои се однесуваат на образованието и дигитализацијата.
Значи, обликување на дигитална иднина на Европа, понатаму, дигиталниот образовен акцијски план 2021-2027 година, Европската област за образование до 2025 година и комуникето за достигнување на Европската област за образование до 2025 и трансформирање на образованието и обуката во дигиталното време. Според ставот на Европскиот парламент, за оваа област важи принципот на субсидиарност и државите членки го уредуваат ова прашање со сопствени правила. Сега, значи, ако го земеме ова, ќе видиме дека компаративните искуства покрај овие кои што ја побиваат целосната слика за тоа што се намерува да се стори во однос на воопшто, значи, снемувањето или бришењето на материјалите и учебниците и нивно префрлање во некоја дигитална сфера, но ќе ве потсетам, дозволете ми да бидам малку и цинична, само за оние кои можат да си го допуштат тоа, бидејќи, почитувана јавност, оние кои не можат да си го допуштат, кои што нема да имаат финансиски можности на своите деца да им возможат електронски уреди или да имаат интернет пристап, истото ќе мораат да го задоволат со принтање на материјали, што повторно нели ја руши оваа концепција на дигитализација, но покрај тоа, значи 20 од истиве членки кои што ги анализираме и кои што се дел од целава оваа концепција имаат во своето основно образование предмет посебен наставен предмет, значи историја кој значи припаѓа традиционално во рамките, значи, на овој општо образовен систем на европските членки во Европската унија и оттаму самостојноста и особено, јас тоа го кажувам често, геополитичката позиција на Република Македонија, нашето место во југоисточна Европа, но и нашата позиционираност во Западен Балкан, во сериозна смисла влијае и на уредувањето на внатрешните односи, во кои што, пак ќе повторам, образованието е можне важен сегмент. Сега, со предлог на законот за изменување и дополнување на законот за основно образование, предлагаме изменување и дополнување на постојаната одредба на членот 7, алинеја 3, во која по зборот јазици се додава зборот историја. Зошто тоа важно? Тоа ќе ви го кажам само за кратко. Мојот почитуван колега од Норвешка, Кнут Челастли, врвен историчар и професор по методологија на историски науки, ќе се согласиме, методологијата, исто како историјата, се едни од најзначајните науки кои што човештвото ги познава. Во својот вовед, во неговата позната книга за методологија, минатото повеќе никогаш не е како што некогаш било, ќе каже: сегашноста е ин, а минатото е аут. Кога ќе ги погледнете цртаните филмови со Мики Маус, во улога на наставник по историја, ќе видите дека неговите миленици или неговите внуци на секој начин ќе се обидат да се извлечат од таа обврска. Рекламните служби на една, значи, фабрика за чоколада цртаат сина крава која вика и скака и на тој начин ја испраќа пораката, тоа е некоја позната, значи, реклама за чоколада во Норвешка, вика don't know much about history. Не сум многу добро запознан со историја. И вика исто така, ако ги запрашаме луѓето дали минатото има некакво или било какво значење за било кој од нас, многу ќе се сложат со внуците за Мики Маус, тоест дека историјата е досадна, вели, неважна и не игра всушност никаква улога, таа е века готова и завршена. Но истото истоветно, вели, таа е занимлива само за од историска точка на гледиштето, и кога велиме дека и со тоа кога мислиме дека зборуваме за нешто неважно. Ваквото гледиште, вели, не е невообичаено во современото општество. Единствено значено е она што се случува сега во актуелниот момент. Јапонската технологија, американската поп музика, тековните меѓународни политички односи,
на меѓународен план се поважни, вели, од нашите собствени и другите земји кои што биле во минатото. Например, исто така го посочува, производителот на коли Хенри Форд во една прилика го сумирал истиот став во следната приметба: History, вели, is bunk. Историјата е глупост. Сега, она што е суштински е дека на таков начин, кога приоѓаме популистички и ако земеме да ги погледнеме сите актуелни аспекти во општеството и се она што реално ни се случува, евидентно ќе забележиме дека навистина од историја ниту се јаде, ниту се пие. Но да не биде сватено погрешно во што го кажав и да не биде ставено во контекст на една саркастична линија. Од историја не се живее, но за историја се умира, и на таков начин се создадени сите современи национални држави и сите модерни општества кон кои што се стремиме како држава и имаат патоказот и основата на националната гордост преку националните символи, преку она што представува символика на современата национална држава. Во ера во која што живееме не повеќе од еден век, бидејќи знаеме дека пред еден век во светот владеја империите и тогаш немавме национални држави, тоест примерот за националните држави го гледавме преку создавањето во втората половина на 19 век на национална Италија и подоцна национална Германија, секако концепти кои за големите европски поредоци или тогаш петте големи европски сили не беа достатно кредибилни за да можат да бидат еднакви помеѓу еднаквите во тогашниот меѓународен европски поредок. Од Версајската конференција 1919 година па наваму, кога победи Вилсоновиот принцип на само определувањето на народите, видовме дека империјалните поредоци се разрушија, а на сцена настапи националната држава. Од тогаш до денес светот, целата цивилизација е устроена по примерот на креирањето на така национални држави, на нивното управување и нивното внатрешно уредување. Во овој сегмент ние како држава, но и како конститутивен македонски народ сме ставени пред едно огромно искушение. Ова искушение произлегува не само од концептот со кој се спојуваат предмети, кои што се далеку, и тоа повеќе пати го кажувам, од реформа за која навистина би требало, како што би сакала и јас лично, како што сите би сакале, да го подобри квалитетот на образованието, туку дека станува збор за реформа за која се кријат сериозни политички мотиви и истите, ќе повторам, се поврзани со моменталната состојба, особено битно во оној дел за кој што и академика Катица Ќулавкова вчера во една соодветна колумна ќе запише дека ги брише, ги зафаќа. Сега веќе не зборуваме ни за античките корени, туку словено-христоцентричните корени на македонскиот национален идентитет, осекако со овој договор со соседна Бугарија. Од таму пак ќе се согласите сите, бидејќи јавноста е запознаена, сме во тек и ги следиме сите ситуации. Од соседна Бугарија навистина добивме јасни пораки дека ќе мора да се изврши промена во наставните содржини, што представува и не може да се негира ниту да се релативизира тој моментум политика на дворешна интервенција на штета на македонската национална историја, но и на македонскиот литературен јазик и на македонскиот национален и културен идентитет. Во таа смисла ќе можеме да констатираме дека се случува на навистина сериозна агресија, која што е недолична не само за една членка на Европската Унија, туку и на било која цивилизирана држава и нејзината политика кон една соседна држава, особено ако станува збор и за земја како Република Македонија, која е и во својот физички простор, и по бројот на граѓани или жители, и по составот на населението е помала, многу покревка и има навистина
позитивен однос, и таа го покажа ова 30 на години на дело кон сите, за да најде компромис и да може да се општеството устрои кон некои повисоки вредности, за да се зачува она што е, нели, битието на националната држава, без да се оштетат на генерациите кои што доаѓаат. Затоа сметам и во оваа смисла од врвен приоритет повторно доаѓа на тема, и не прв пат во историјата, но еве во актуелниот моменту, доаѓа заштитата на македонскиот народ, и се плашам дека ако не интервенираме и ако не развиеме општествено-политичка свест за важноста на ова прашање, ќе дојде време кога можеби во истово ова собрание ќе дојдеме како индијанците од конзерватите, значи каде што, нели, ќе бараме заштита на сопственото постоење, бидејќи нема да можеме да постоиме ако одиме чекор по чекор вака да се растураме секојдневно. Доколку имаше основ и простор, мислам дека тоа веќе е доволно јасно, ама еве и ќе го потенцирам. За секое добро решение, за се што во е интерес на граѓаните и се што ја заштитува граѓанскиот, но и националниот идентитет на македонскиот народ и ја почитува унитарноста, го респектира темелот на асномските определби, ќе има мојата поддршка и поддршката на опозицијата. Секој еден закон и предлог, секој еден чекор кој што ќе се зафати да зафаќа онаму каде што ни на врв ни нобеловци не би им текнало да се обидат да прават било какви маневри, ќе добие отпор, ќе добие аргументи, ќе добие постојана притисок да го ревидира тој став. И само на тој начин можеме да покажеме дека сме дошле до една зрела точка како општество, и на тој начин ќе можеме да извршиме темелна и коренита промена. Инаку, вака како што сме тргнале и доколку дозволиме, пак ќе кажам, можеби да бевме Холандија, немаше да имаме оваа тема за дискусија, или Шведска, но ние сме Македонија, а Македонија е јаболко на раздорот и македонското национално прашање е отворено, пак ќе повторам, веки половина, и повторно гледаме дека абер нема од неговото затварање. А ако имаме право и ние да кажеме со нашата маленкост, како еден мал, но многу мудар и многу трпелив народ, дека сакаме да го зачуваме нашето достоинство, истото можеме да го направиме онака како што во тешки неповолни услови, но и во империјални поредоци и во едноумија во претходните векови го направил нашиот народ, а тоа е со издржливо и усно пренесување на традицијата и на коренот преку фолклорот, преку музиката, преку приказните, преку љубовта, но и преку соживотот со останатите, бидејќи Македонија и македонците не биле изолирани од останатите и сме биле многу би рекла, и поврзани, можеби пред 100 години од она што ни се случи денес, и мора да се согласиме дека само луѓе, само граѓани, само народи кои што не учат темелно историја и не навлегуваат подлабоко во коренот и битието на она што е суштинско прашање на секоја една нација, ќе бидат осудени да повторуваат истата историја. Херодот ќе каже: историјата е циклична. Тие градови, вели, кои што во времето кога јас бев жив и беа големи, во времето пред мене беа мали. Како и оние кои во времето сега, кои што живеам, кои што се мали, во времето после мене ќе станат големи, бидејќи такви се циклусите на историјата, и таа никогаш и по физичките закони не застанува на исто место, како што и никогаш не пиеме иста вода на ист кладенец. И оттаму е срамно и страшно што се дозволивме и дојдовме во ваква траурна ситуација. Страшно и тажно е да слушам апели од колеги, од интелектуалци, постојано да дебатираме за теми кои што ги имаме усвоено и усогласено. И ќе ве потсетам, бидејќи повеќето верувам дека знаете, по потпишувањето на Охридскиот рамковен договор, Фондацијата Сорос започна еден проект во Југоисточна Европа, кој што се однесуваше за реконсилијација на историските приказни на различни држави. Идејата беше помирување меѓу Турција,
и пример Македонија или Бугарија, Македонија и Бугарија. Секоја држава која што меѓу себе во историјата имале судири, крвави недоразбирања, пресметки, аспирации, проблеми така натаму, кои што сме ги учеле и ги познаваме, беа ставени во проект кој што траеше неколку години и требаше да доведе до одредени заклучоци, како што се правеше и паралелно она со реконсилијативниот процес помеѓу Франција и Германија, кои што и цивилизацијски и во ниво на свест се многу над нас, балканците. Мојот омилен историски лик, Ото фон Бисмарк, основачот на национална Германија, ќе каже во дадена прилика дека оној кој владее со долината на реката Вардар, тој е господар на Балканот. Но моите колеги од Берлин ми велат, да, но не заборавај, дека Бисмарк исто така кажа, дека за тие доле на Балканот не вреди да се потроши ни пола куршум. И тоа е така, бидејќи ние сме, иако дел од овој евроазијски простор, ние сме евидентно дел и од еден друг меѓупростор кој историски на големите сили секогаш им бил како помошен терен пред големи промени и случувања. Само луѓе кои што не знаат историја и кои што не ги следат актуелните политички состојби во светот, може да речат дека се е исто. Ние сме посебно во оваа декада влезени во ера на големи тектонски меѓународни промени. До крајот на оваа деценија само ќе се случат толку големи историски пресврти, кои во суштина и не се нови, бидејќи повторно ќе ви потсетам, моите студенти по историја на дипломатија во 3-та година на студии ќе ви го кажат ова што сега јас ќе ви го кажам на вас, дека не е чудно тоа што преклани излезе Велика Британија од Европската Унија, оној така наречен познат Брекзит, бидејќи Велика Британија или претходно Англија, секогаш кога доаѓал интересот на внатрешната кохезија на островот, излегувала, а Хенри Кисинџер во дипломатија нарекува splendid isolation. Кога станува збор за личниот, националниот интерес, државниот интерес на англичаните, тие пред се го стават пред сите други правила и договори. Така беше, почитувани колеги. После Виенскиот конгрес 815-та, така се случи и на Берлинскиот конгрес, така се случи и после Првата светска војна, тоа се случуваше и меѓу двете светски војни, па тоа се случи и сега. Затоа што доаѓаат, пак ќе ви кажам, историски нови циклуси кои ги менуваат работите во светот и тие можеби на невидлив план, можеби повидливо се менуваат. Вториот аспект заради кој што сакам да ве убедам дека треба да го поддржите овој предлог на закон. Големите технолошки процеси кои што се случуваат исто така на светско ниво, неминовно не може да не остават и нас надвор од приказната. Од таму најголемата грешка е да се толкува дека ние имаме против да се влезе во технолошка разврска на изучување на децата, на обуки и така натаму. Но тие елементи, тие алатки не можат да го заменат класичниот когнитивен метод на учење. Меѓу нас имаме доктор. Еве, кажете ми дали грешам. Физиологијата на човекот, развојот на мозокот, покрај телесниот и психолошкиот развој, трае во еден континуум до некаде 21 година. Но видете го и ова. Човечкиот мозок, се развива до 27-та година. И затоа, можеби, и општеството има хумани закони во кои што пределува дека млада личност може до 27 години да добива старателство од старател, родител, да и биде финансиски поддржувана, да има поддршка, да се третира како помлада категорија на граѓани. Зашто до 27-та година се очекува од едно човечко битие да биде физички, психички, ментално и интелектуално комплетно развиено, за да може во целосна смисла на зборот да ги развива и да ги применува своите вештини и знаења. Сега, како вие замислете, направете една проекција, ќе имате за 27 години од денес едно дете, еден млад човек, кој што ќе влезе во ваков тип на образовен систем. Мислите дека ќе биде помодерно, посовремено?
ако му се избрише коренот и чувството за националната припадност, дека ќе биде посрекно. Јас ќе ви кажам дека тоа е најголемата грешка. Зошто? Бидејќи нашите деца, без оглед од која етничка заедница доаѓаат, дали се од мнозинскиот македонски народ, дали од помалите етнички заедници, нашите деца заминуваат од тука. Тие не сакаат да седат во држава во која што живеат во неизвестност. Не сакаат да бидат партизирани. Моите студенти албанци се во Италија и во Германија. Не го потенцирам албанци, ама сакам да ви кажам, се работи за мои деца кои не се од истата нација како јас, но се мои деца, мој производ. И тие ми велат, не сакам да плаќаат моите родители на партија за да се вработам во МНР, затоа што тоа е реалноста. Како ќе го подобриме системот на образование ако им лупнеме ваков несигурен и комплетно непроверен начин, ако го изгубат вредносниот систем, сите можни правила и мерила на добро однесување? На кој начин ќе можеме од нив да направиме на вистина европски и светски граѓани спремни и способни? Па во природата на човекот е, кога не сме сите исти. Ние сме дома 3 деца, потекнувам од семејство, кај што бев јас најстара, имам сестри и брат, сите тројца сме различни. Секој има различен потенцијал, различен интерес. Така и со образовниот систем. Тој треба да биде стандардизиран, треба да биде современ, треба да се коригира, треба да има своја тежина, но истовремено не може да биде безсмислен. Не може да биде неиздржан, не може да биде неодржлив. И од таа причина би сакала да ве замолам уште малку за внимание, ќе ми дозволите, но ова ми тежи и не сакам да останам неискажана. Мојот колега Никола Минов, еден исклучителен млад историчар, интелектуалец, човек кој што објавува во светски публицистички куќи, кој навистина ја сака науката и ја сака историјата. Смета дека, например, ова што претходно ви го кажав е апсолутно издржано и дека притисокот дека историјата да се отфрли, да стане дел од група на предмети кој што ќе го изгуби своето есенцијално значење, во суштина се врши под надворешен притисок на една соседна држава. Сега, она што тој сака да го констатира и кое што го кажува е дека истото, она што ви го кажав од претходната компаративна анализа, е дека неговите информации, кои што тој ги превзема од официјални документи на Министерствата за образование од вкупно 27 земји членки на Европската Унија, каде во основното образование се изучува предмет кој се вика историја, а не содржини кои традиционално и припаѓаат на историјата во рамките на друг предмет, како што се оди и е тенденцијата да се случи кај нас. Например, во Финска или во Грција предметот историја се учи 4 години, во Италија 5 години, во Шведска се учи 6 години, а некаде како во Данска предметот историја се учи 7 години во текот на 9 годишно основно образование. Во 3 од преостанатите членки на Европската Унија предметот е наречен историја, како на пример во соседна Бугарија, која што се вика историја и цивилизација, уште една несрекна коинциденција со денешниве случувања. Исто така, наставните програми по историја во земјите членки во Европската Унија се кристално јасни зошто треба да се изучува предметот историја во сите наставни програми во сите земји членки на Европската Унија, бидејќи паметните луѓе од таму ни укажуваат дека изучувањето на историјата треба да овозможи развој на критичко размислување, формирање на вредности и ставови, како и дека разбирањето на историјата е нужно за ученикот да стане самоуверен, информиран, критички настроен и одговорен возрастен член на општеството. Меѓутоа, во наставните програми се потенцираат и цели што се сметаат за примарни. Например, значи, можат да бидат на секаков, значи во секоја смисла и на секој начин артикулирани само преку изучувањето на историјата. Кои се тие? Например, можеби
ако го земеме Италијанската република, во членот 9 од нејзиниот устав е пропишано дека републиката го штити историското наследство на нацијата. Во овој контекст и односот на државата Италија е кон историјата. Понатаму, оваа држава ги поттикнува сите своји граѓани и институциите, а тука и основните училишта, да го чуваат и штитат историското и културното наследство. Па во курикулумите за основно образование, во делот кој што е наменет за предметот Историја во Италија, пишува, цитирам: изучувањето на историјата придонесува кон оформување на историска свест кај граѓаните и ги мотивира да развијат чувство на одговорност кон историското наследство и заедничките добра. Од оваа причина училиштето е повикано да го истражува, обогатува, продлабочува и консолидира знаењето на историјата. Авторите на оваа програма, пак например на иста ваква програма во Словенија, каде што предметот исто така се вика само историја, сметаат дека едно од главните цели на изучувањето на историјата е учениците да ја разбијат свеста за националниот идентитет и националната припадност преку ширење на знаењето за словенечката историја. Во Шведска се пропишува дека предметот историја треба да ги научи учениците како може историјата да се искористи за зајакнување на националниот идентитет. Замислете, во Шведска не е срамота да се борите и да го истакнете сопствениот национален идентитет во националната држава. Други пак во Данска, кои што важат за полиберални и со пошироки погледи, за главна цел од изучувањето на предметот историја, издвојуваат дека учениците мора да се запознаат со данската култура и со данската историја. Не велат дека треба да се запознаат, туку мора да се запознаат со данската култура и со данската историја. Мислам дека ми се чини дека сме далеку од Данска за да можеме да си ја познаваме толку добро сопствената култура и историја, па да видиме што се случува, например, и во нашето соседство. Например, во соседна Србија, историјата е задолжителен предмет во 4 од 8 оделенија во основното образование, а пропишаната цел во сите овие 4 оделенија е ученикот да развие одговорен однос кон себе, кон сопствениот и националниот идентитет, кон културно-историското наследство, кон општеството и кон државата во која што живее. Во соседна Бугарија, кај што предметот, како што веќе ви кажав, се вика историја и цивилизација и е задолжителен од 5 до 8 оделение, авторите на курикулумот за историја пропишале дека цел на изучувањето на историјата е, цитирам, преку изучувањето на историјата да се изгради основа за самодоверба кај ученикот и, замислете, почитувана јавност, национална гордост. Замислете во Македонија, кој ќе застанеме и ќе кажеме национална гордост. И колегата ќе ми се исме од Кјошен дека, друг ќе преврти со очи, трет ќе рече не се јаде, не се пие историја, и тука завршуваме на тој примитивен однос кон нешто што е многу поголемо од сите нас. Уште малку. Во Албанија, а сличното важи и за соседно Косово, каде што предметот историја е задолжителен од 4 до 9 оделение, укажуваат дека е нужно да се изучува историјата, затоа што непознавањето на минатото не прави негови заменици. При тоа, меѓу главните цели од наставната програма по историја од соседна Албанија е да се негува националниот идентитет и културната припадност, да се зацврсти чувството на национална припадност и почит кон националната историја, да се осознае врската меѓу цивилизацијата на албанскиот народ со светската цивилизација. И на крајот, Грција, тоест нашиот сосед Јужен Република Грција, таму историјата е задолжителен предмет од 4 до 6, во 4 се извинам, од 6 оделенија во основното образование, и таму, например, сметаат дека цел од изучувањето на историјата кај 10 годишните ученици од 4 оделение е
да се разбере важноста на античката историја како дел од националното историско минато, што ќе придонесе за формирање на суштински, историски, национален идентитет. Од конкретните цели на предметот историја во 4-то оделение во Грција е издвоено дека учениците е неопходно да стекнат национална свест и љубов кон својата земја. Значи, официјален документ од Грчкото министерство за образование, а се однесува на деца од 4-то оделение. 10-годишните ученици да стекнат национална свест и љубов кон својата земја преку предметот, замислете, историја. Можам до недоглед да зборувам. Нема никогаш да пресуши мојот интерес. Јас сум по професија национален историчар на правото и правен историчар, но и предавач на националната историја и многу добро знам што ви зборувам. Не можеме да го скинеме ова за утре да веруваме дека кога ќе дојдат нашите студенти на студии, дека ќе имаат разбирање или почит или однос кон прашање за кое што немале никакви сознанија и никаква врска не создале во текот на основното, а секако ова истото, ако продолжи вака да се одвива и во средното образование. Ова е етноцид, ова е навредливо, ова е нешто што ниеден со здрав разум и со чиста свест не би го дозволил и оттаму ви благодарам на вашето внимание. Верувам дека внимателно ќе видите што ви предлагаме и ќе ве замолам, доколку имате некоја конструктивна забелешка, можеме да ја вградиме, дозволете ни ова да го спасиме. Ви благодарам.